Значи не ни е решено никако статус. Како дете без родители. Излезен си од дом за деца без родители? Да. Во Топанско поле бев таму, значи имам еве ги документите до владата. Имаш конкурирано на овласите? Во... Ја конкурирав, они ми рекоат за 10 дена донесите документи, треба на разглед да има седница. За сите социјални згради што за ранливи категории, да. Предимство има децата без родители. Да. Во Скопје, не само предимство, имаат и одреден процент на сите станови што треба да се додели да за деца без родители. Точно, они требаше да бидат 14 кои јавите вие. Дури и во овие што се комерцијални, ми се чини, еден дел, 1% се за деца без родители, ако не се лоша. Ја ќе ги земам податоците, ќе ви објаснам сведетално и на првиот оглас Министерството го распишува, ќе се пријавите да. И потоа се има електронска распредоба и така се добива станови. Транспарентно е за сите. Јас ќе ви објаснам целата процедура, ќе ви сведетално, за да се бидете спремен кој ќе има оглас да се аплицират.